Од главниот град оваа есен ќе се лета до пет нови дестинации во Европа. Од ноември од Скопје ќе се лета до Мадрид и Стокхолм, а од декември до Прага, Бари и Келн. Вицепремиерот и министер за транспорт Александар Николовски потпиша договори за пет нови авиолинии кои ќе ги оперира нискобуџетната Визер. Компанијата ќе добива субвенции од 9 евра по донесен патник. Летот до Келн повторно се воспоставува откако лани беше укинат поради високите аеродромски такси. Се обновува и линијата до Стокхолм, и тоа од главниот аеродром Арланда, а не од подалечниот Скавста. Визер за прв пат ќе лета и до Прага, исто како и до Бари и Мадрид. Ова се пет нови авиолинии кои што за неколку месеци ќе почнат да оперираат од Скопскиот аеродром. Со 11 нови линии кои што веќе ги отворивме и овие пет, веќе зборуваме за 16 нови авиолинии за само една година. Николовски е задоволен од напредокот во авиосообраќајот, бидејќи со веќе воспоставените 11 летови, за една и пол година се додадени вкупно 16 нови градови до кои ќе летаат авиокомпаниите. Сообраќајот од двата аеродроми во земјава е во постојан пораст. Само во првата половина на оваа година, од Скопскиот и Охридскиот аеродром се вкупно превезени 1,5 милион патници, што е зголемување за 5% на Скопскиот аеродром и е зголемување за 11% на Охридскиот аеродром. Во следниот период ќе има уште добри вести, најавувам дека ќе има уште нови авиолинии. Визер веќе ги пушти билетите во продажба до Прага, Мадрид, Стокхолм и Бари со исклучок на Келн. Цените започнуваат од 969 денари. Според објавените цени, до Мадрид и назад наевтино може да се лета за 70 евра. До Стокхолм повратна авионска карта чини 110 евра. Наевтино е до Бари, 55 евра повратна, додека до Прага и назад може да се лета за 95 евра. Компанијата информира дека ќе додаде и шести авион во базата во Скопје, а целата флота ќе биде надградена со авиони Airbus 321 Neo до крајот на оваа година, кои имаат повеќе седишта од авионите кои досега се употребуваа. Визер најави зголемување на бројот на неделни летови до Братислава, Љубљана, Нирнберг и аеродромот Буве во Париз. Во изминатава година владата договори нови летови од Скопје до Барселона, Лион, Штутгарт, Женева, Париз, Амстердам, Ларнака, а засега одложени се летовите до Дубаи. Од Охрид пак се лета до Истанбул и Базел.